Види, ова е, мислам дека прв психопремиер. Имавме еден социопат, да не го именувам, ама психопат сме немале до сега, мислам дека. Па види сега, ние во кривично право учевме кај Маријановиќ у учебниците, кога учевме за вербални докази, за сведоци, дека има сведоци кои што сами си веруваат во приказните кои тие си ги креираат. Да. Ти си правиш прича и сам си веруваш во приказнава и после сите ги наведуваш да веруваат и стадото негово, за жал, го следи. И не знам, еве, тоа е медицинското, а политичкото, ако гледаш пораките кои тој ги еманира цел изборен процес, не одат кон надвор од ДПМНЕ. Значи, тоа се пораки на консолидација. Точно. Така? Точно. Он не еманира кон ново гласачко тело, кон неопределени, дури и десничари умерени. Значи, он не еманира кон тие луѓе, туку он проценува дека е слаб и дека тоне, 150.000 гласа е минус. Он сега консолидира. А како најлесно се консолидира? Чита он по прирачници или го советуваат со непријател. И секогаш, јас барем по политичка интуиција го приметувам, секогаш кога почнуваат фронталните напади кон нас, за левица зборувам, тоа значи во неговите анкети ние растеме.